Денес имаме посебна чест да се сретниме со представниците од Универзитетот Малме. Тие и Универзитетот го одзел, че во Штип ќе воспостават со работка во рамките на Медицинскиот факултет и оно што значи делот на сестринството и делот на изучувањето на медицинските пракси во делот на Македонија и во Шведска и мислам дека ќе биде добра прилика за развој на нашите капацитети со овој универзитет во Шведска. Разговаривме за можност за размена на професори, на студенти, на она што значи заеднички програми или истражувачки проекти некои во Идина и мислам дека ќе биде добра пракса во Идина да се поврзиме со земјите од Скандинавија во развојот на нашата образовна политика. I hope the cooperation between our university is going to be very well and that we are going further with the education and research. Malmö University has 24,000 students and it's growing rapidly and we have go to a lot of research during the last 15 years in different fields. So we have five faculties and the faculty I belong have four departments. And I am the head of one department for caring and nursing. Mm.